Сезоната на правење зимница ги намами граѓаните и денес да излезат на Тетовскиот пазар, иако не е пазарен ден. Некои дојдени само да разгледаат, други и да купат понешто. Подготовката на зимница секако најпрво го вклучува правењето ајвар, а пиперките ајварки речиси се продаваат на секоја втора тезга на пазарот. Цената годинава се движи од 35 до 40 денари по килограм пиперки, велат продавачите, но истакнуваат и дека побарувачката не е како лани. Намалената продажба на ајварките, иако не сакаат да коментираат пред нашата камера, трговците ја препишуваат на економската криза, но и покрај тоа се надеваат дека ќе успеат да продадат барем половина од нивната роба. Поголемиот дел од граѓаните што ги анкетиравме пак, сметаат дека правењето зимница е веќе луксус и дека оваа есен за тоа нема да има доволно пари. Се е скапо, нема нешто да не е скапо. Не, се, зајтино заскупен, пипер заскупен се. Тешко на тие 10.000 пензија што има. Не, никако не може. Па се гледа како се цените сега, не стигнуват, платите се мали. Затоа и не може да правиме се. Сигурно дека се скапи. Ниједна година не биле скапи од ова година што се поскапи. Според пресметките, ако 2 килограми се потребни за една тегла ајвар, со сегашната цена една тегла би чинела околу 80 денари, без останатите потребни намирници. Цената пак на готов ајвар во маркетите се движи од 150 па се до 300 денари. Инаку во Македонија годишно се произведуваат околу 50.000 тони ајварка.